Господ да го чува и годинава да има поголеми приноси и поквалитетен род. Вакви беа најчесто молбите на лозарите кои денеска на Свети Трифон ја отпушнаа резидбата на лозовите насади. Но ова се помолија и раководството и вработените во Струмишко поле Василево, откако лани годината им беше катастрофална. Ние планираме оваа година да кажеме да биде подобро од ланската, бидејќи ланската година беше катастрофална. Ние од 700 хектари лозови насади набравме заедно 300 тони грози, што не можевме ни препарати да ги покриеме. Така да оваа година со Господ напред само. Само со Господ напред и наша работа да очекуваме поголеми приноси. А со тоа и нормално да добиеме и подобро вино. Закројувањето е една од најважните операции во лозарството, смета Митев. Според него, за поквалитетен род, но и поголема шекерност, треба да се остава помалку родни папки со резидбата и е потребна голема умешност од страна на лозарите, во зависност од сортата, за да има род и за наредната година. Резидбата е една од главните операции во лозарството. Вие ако оставите повеќе родот да биде поголем, нормално ќе изгубите од чекерността, со тоа ја исцрпувате и самиот корен, самиот лозов насад. Така да паметите лозарите кои што знаат со традиција да одгледуваат добро грозје и добро вино да прават, тие секој пат одат на некој оптимум, не ја авторитуваат лозата како таква, и за да мислите и на понатамошните години. Идеалност во лозарството е да биде оптимум, да се добие грозје од сите оптимални услови од природата што ќе ги даде, нормално и сите операции кои што треба да се одвиваат во текот на годината, меѓутоа што помалку подобро. И за квалитет и на грозјето и квалитетно вино. Агроекспертите сметат дека ова техничка операција треба да се заврши во наредните месец дена, при што ќе мора да се следат и временските услови, бидејќи според нив климатските промени и годинава ќе останат на голема закана за одгледување на винова лоза и производство на квалитетно грозје. Освен што ги закроја, струмишките лозари на денешниот празник се помолија и за побогат род оваа година, имајќи го во предвид искуството од минатата, во која поради лошите временски услови им беше уништен целосно родот, па дел од струмишките лозари воопшто не скина грозје.